овие две години успешно приказна, е да се напомене дека имаме процесирано повеќе од 160.000 апликации. Во број на кредит тоа е над 82.000 одобрени кредити и во поглед на сума тоа е над милиарда денари исплатени во кредити. Ние во македонската економија придонесовме со тоа што имаме повеќе од 39 милиони денари направени, односно инвестирани во капитални инвестиции. Отворивме повеќе од 100 директни вработувања. Нашата фирма моментално вработува 106 вработени, како и имавме прилика да соработуваме со повеќе од 250 партнери и соработници, а тоа во сума значи дека ние имаме директно влијание на нивните приходи во висина од 70 милиони денари.